И поздрав на сите, јас сум Никикс, денеска играме GTA San Andreas. После толку време на пак на виза ролплеј и само што ми се мачкаше, така да, како што гледаме, пак е апдејт на нешто серверот, не сум многу во тек, не ми пише нешто, ела снимај, добро, рентавте автомобил, имат некоја нова работа додаено, така да, гледате долу виза ролплеј, доколку сте нов на серверот и не ги знаете локациите и така натака, не прочитав, верзија 1.3 Science 2015. Гледаме горе виза, то му е кул направено, како што споменав да го сменет, мене вака ми се свиѓа доста подобро. Сега одиме на GPS да видиме VIP. Ова VIP и претходната епизода ме интересираше како и што е, но бев со Ставрески, изумив. Мислев дека е за VIP, она, мислам, што имат VIP ранг, што знам јас како овој таму. Сега ќе видиме што и како се наоѓа нова VIP. Да поздравам Арч Клинфорд, Цаци Мицковски, Кристијан Родригес, Лаура Чоан. Така мислам дека се вика, така не се вика така, ако го гледаш видео, се извинувам. Уште еднашка или да видиме што и како има. Океј, еве сме на местото и ми се гледа како некоја градба, така да излези, влези, за да влеземе, влези, пишеме. И што не чекат прво овде, да направиме еден рум тур, да речем. Кревет, таква работа. Овде имаме телевизорче, книги, све то, полица со книги. Овде имаме телефончиња, таква работа, не знам, овде изгледа ова за купвење како во VIP во живо. Овде имаме полици со книги, шкафчиња некои таму, што знам јас. Овде кредит да си купиме, оу, кредит додале, мислам дека немаше. Овде лаптопче на која што има San Andreas мапа. Имаме овде, да речам, гейминг столица, може да се рече гейминг столица. Купи кредит, да купите кредит. Овде можеме да купиме кредит, така да сега ќе купиме купи кредит. Купивте кредит, сега имате 100 кредит, пишит. Можевте да додадете 100, сега имате 100 ден, на пример, скратено или 100 денари кредит. Овде имаме телефони за да купиме, јас мислам дека имам телефон, СТАТС. Да. Сега да видиме дали имам лево овде, не, оваа лева. Работа млекар сум, не сум млекар, не знам што се работи. Овде имаме исто такво ко креветче, двосечо, знам јас. Се ќе излезиме. Иначе, очекувајте нова игра за околу месец дена на мојов канал. Се надевам дека таа игра ќе ви се допадне во типот на PUBG, на Player Unknown Battlegrounds или ти PUBG скратено или PUBG. Во тој тип е, но не е права PUBG. Моментално снимам со 15 FPS таа игра, но тоаш мислам дека ќе снимам со околу 30, 40 FPS. Одвај чекам да купам RAM и све то, така да се надевам дека ви се допадна ова видео, немат повеќе што да видиме. Еве, како беше? GPS. Работа руда, добро, то знаеме, фарбална. Ајде да видиме уште фарбална, баш ме интересира дали е на исто место останата или е смената, би требало да е смената. На Free Fire видеото дадовте фул поддршка, да речам 30 лајкови, what the fuck. Free Fire е, не е, да речеме, PUBG или нешто такво, туку е Free Fire и така да, не знам, ете, кој прв пиши помош, добива хантли за 1 долар, се надевам дека имат некој добиено. Дојдете на сервер, IP во дескрипција ќе оставам, сите пати не оставам IP во дескрипција, заборавам или слаб интернет, на пример, имам и одвај да поидам до на YouTube да видам едно друго или на ова, на SAMP, но еве, да, на исто место е остаена фарбалнава, така да, реков дека за месец дена ќе имаме нова игра на наш канал, кој што ќе биде доста активна него San Andreas или ти некоја друга. Така да, тоа беше тоа, оставете лајк, оставете сабскриб, а ние се гледаме на следното видео. Ра па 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 и ра.